Стотина диви свињи, возрасни единки и мали диви прасиња роварат низ планинската туристичка пешчерска дестинација Рамна река. Изминатиот викенд, неколку посетители од Штип биле буквално преплашени од непосредната средба со дивите свињи, за кои локалните ловџии тврдат дека преку планинските предели ја поминале македонско-бугарската граница и слободно се гнездат во околината на Пехчево, Берово и Делчево. Жителите на Рамна река и околината велат дека ја информирале локалната заедница за наезда на свињи од Бугарија, кои најверојатно се префрлиле преку граница поради ловечките хајки на бугарските ловџии. Оваа вест ги алармира ветеринарните служби, кои од денес се активни на терен во Штип, спроведувајќи ги сите превентивни мерки со цел да се заштитат локалните фарми од појавата и ширењето на африканската свинска чума. За оваа новонастаната состојба ќе уследи соодветна реакција од страна на Федерацијата на фармери, ни објасни денес Ефтим Шаклев, кој наговести дека во текот на утрешниот ден ќе се одржи итен состанок на членовите на оваа организација, со цел да упатат конкретни предлози и барања до надлежните институции во државата за спречување на ширењето на вирусот. Професорот Владо Вучковиќ од Земјоделскиот факултет во Скопје денес за М-нет информираше дека не смее да се толерира ваквата летаргичност и дека без никаков компромис треба во континуитет засилено да се спроведуваат сите договорени протоколи, се што подразбира под заштита. Вучковиќ вели дека ако некој од надлежните на локално и државно ниво смета дека е помината опасноста од африканската свинска чума, значи дека е во голема заблуда, бидејќи опасноста демнее. За тоа говорат и сѐ уште активните 65 жаришта кај дивите свињи во соседна Бугарија. Досега во целост се уништени 33 семејни фарми и седум комерцијални фарми, со вкупна загуба од 150.000 свињи или колку што е нашето годишно производство.